До крајот на неделата треба да биде објавен тендерот за избор на фирма која ќе ги гради двата стационара за кучиња скитници во Струмица и во Гевгелија. Од Центарот за развој на Југоисточниот плански регион велат дека стационарите ќе имаат по 40 кафези кои треба да ги задоволат потребите на општините од регионов, а оттаму сметаат дека ќе одиграат и значајна улога при справување со бездомните кучиња. Секако треба да се има во предвид дека сместувањето во стационарот на кучињата е привремено додека не се вдомат или доколку тоа не се случи по одредено третирање и регистрација и по исцрпување на сите можности за вдомување во минимален рок од 30 дена. Тие се враќаат на улица, што е во согласност со Законот за заштита и благосостојба на животните и Правилникот за технички услови за прифатилишта, условите за чување на животните во прифатилишта, постапките за еутаназија, начинот на водење евиденција и начинот на вршење надзор, формата и содржината на регистерот и начинот на регистрација, како и информациите потребни за регистрација, вели Жулиета Ѓуркова, раководител на Центарот за развој на Југоисточниот плански регион. Стационарите, според планот, треба да бидат готови за користење 5 месеци од моментот на воведување во работа на градежната фирма, за што општините претходно треба да го определат моделот на функционирање. Цената на изградба на двата стационари заедно со набавка на 2 транспортни возила со соодветни приколки за сместување на заловените кучиња чини околу 20 милиони денари. Од овие средства 60% се обезбедени од Бирото за регионален развој преку програмата за рамномерен регионален развој за 2018, а останатите 40% ги обезбедуваат општините од Југоисточниот плански регион. Дополнителни 33.000 евра ќе бидат обезбедени од страна на UNDP преку грантовата шема во рамки на проектот подобрување на општинското владење за комплетно опремување на двата стационара со опрема неопходна за нивно нормално функционирање.